Зборувавме за трговската размена, за економската соработка. Пред неколку месеци Република Албанија отвори нов генерален конзулат во градот Струга. Се радуваме што очекуваме во 2026 година ние да отвориме наш нов генерален конзулат во Корча. Разговаравме за поврзувањето и во различни други области, за добрососедството, за размената на различни проекти. Заеднички констатиравме дека културните врски се силни, за што сведочат и повеќе реализирани активности во годинава што изминува. Европската интеграција е број еден во надворешната политика на Албанија, но и на албанскиот народ. За нас во Албанија е големо постигнување што само за 13 месеци отворивме 34 квартали. Особено во делот на правото, борбата против корупцијата и почитувањето на малцинствата. Уште еднаш се покажа дека нашиот пат е вистинскиот и дека иднината, европската иднина на Албанија е неодолива од траекторијата на Западниот Балкан.